Председателот на Собранието на Република Македонија, првиот меѓу еднаквите, ни демонстрира како сите се еднакви пред законите, само некои се поеднакви од другите. Лично ургира кај Јанкуловска да се пуштат приведени за инцидентот во Ѓорче Петров. А потоа ќе видите како оваа скопска населба Ѓорче Петров го нарушила идиличното пријателство на колегите министри Ставревски и Јанкуловска, само затоа што полицајци вршејќи си ја работата, се дрзнале да легитимираат луѓе од штабот на министерот за финансии. Да чуеме. Горде. Кажи. Можеш да збориш вака? Можам. За настанов ме бараш ова што се случи? Каде, во Ѓорче, да? Да. Ке го средиме, да не зборам многу. Ке биде окей. Утре ке поминам до кај тебе, ке детално ке го издискутираме, битно ке биде во ред. Вечерва. А ќе пушта сега? Да. Да не зборам многу, трего ке биде во ред. Па утре ја и ти ќе се договараме, да знаеш, ке те барав и јас не ке многу помобилен да зборам. Добро. Така, ајде. Не ги пушта сега? Да бе, да. Само малку треба време да ја изменаџираме за да биде кој што треба, знаеш. Да оти не е само доволно да ги пуштат, да не биде некој скандал, не разбираш. Да. Да ја покриеме работава, значи сега ми беа луѓе во канцеларија, не ќе многу помобилен да зборам, ќе биде во ред, да знаеш, ќе те барав и јас. Ајде. Па утре ќе се видиме, ќе му ја мислиме. Ајде, поздрав. Тоа е работа, Горде? Работам. Па не се сите од СДСМ се полицајците, па не требало бе, Горде, да бидат од СДСМ? Требало да обезбедиш да не се од СДСМ, денеска пусти ги од СДСМ, угазива, не можам да ги пуштам, СДСМ мора да се на работа за да не може да гласа. Океј, важи, нема проблем, океј. Значи, ти дигаш телефон и ми викаш, значи без да разговараш. Ајде, не ми троши време, оставиме. Еве, тоа што е, тоа, ајде. Реси работа. Не е. Почитувани ќе